Здраво, јас сум Сара Анева, дипломиран и магистриран студент на Електротехничкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Работам како проектен дизајнер и аналитичар во компанија за фотоволтаични електрани, а истовремено сум и студент на докторски студии на ФЕИТ и долгогодишен член на Институтот за економски и енергетски политики и истражувања. Студиите на Електротехничкиот факултет не се само учење, туку се искуство што ве гради како професионалец, со бројни можности, како стипендии од водечките компании во државата, ЕВН и ЕСМ, пракса и вработување во енергетски компании во регионот, работа на реални проекти и научни истражувања, теренска настава, учество на меѓународни конференции и работилници, како и Еразмус Плус размена во европски универзитети. Она што најмногу го ценам е посветеноста на професорите, вистински ментори кои инспирираат, мотивираат и секогаш подготвени да ве насочат и поддржат. Ве поканувам на отворениот кариерен ден на УГД и ги охрабрувам сите идни студенти да го изберат Електротехничкиот факултет, место каде што ќе стекнете квалитетно образование, вистинска поддршка и бесконечни можности за напредок.